Голема е побарувачката на пазарот за преспанските јаболка од годинешната реколта, кои имаат добар квалитет. Сепак, експортерите тука со разни откупни комбинаторики, од селектирање по класи, уцени или други техники, откупната цена ја држат пониска до 5 денари за килограм, споредено со пазарот во Србија, иако завршуваат на иста дестинација во Русија и Романија, а тукашното јаболко е далеку поквалитетно. Во моментот најевтините јаболка се откупуваат над 30 евроценти во Република Србија или 18 денари, а кај нас таа цена е околу 15 денари, со тоа што се јавува голема разлика. Јаболката завршуваат на истите пазари, дел одат на рускиот пазар. Мислам дека таа проблематика е од самите трговци, откупувачи, трговци, ради тоа, ако мислите на конзумното јаболко. Кога видоа дека може да се купува поевтино, сега се појавија и други балкански играчи, овој пат бугарските, и преку иста шема ќе продаваат за Египет. И јасно е дека трговците го собираат кајмакот од продажбата на јаболка. Во моментот се многу иновативни, користат откуп на јаболка на две класи и во моментот имаме побарување и од бугарскиот пазар. Бугарските трговци ги користат истите трикови. Во моментот ние како земјоделски задруги стапуваме во контакт со нив, потпишавме и меморандум за соработка. Побарувањата се големи, меѓутоа во моментот нема пораст на цената. Со бугарските трговците, не знам, за тоа јас немам такво искуство, некој што имал такво искуство може да кажува, пошто никогаш не соработуваме со непознати трговци. Во оваа игра на мачка и глушец, овоштарите се во канџите на балканските трговци, а ако се има предвид дека од реколта со 120.000 тони, барем половината на консумното јаболко ќе заврши на странските трпези, тогаш износот на измолкнатите пари на овоштарите се брои во милиони евра. Ако во Србија се постигнува просечна цена по 19 денари за килограм откупено јаболко, а во Македонија одвај достигнува 14 до 15 денари, а станува збор за истиот пазар за Русија, тогаш се поставува и прашање каде оди разликата помеѓу тие 4 и 5 денари. И во просек, ако се направи една пресметка, излегува дека од џепот на преспанските овоштари заминуваат најмалку 2 до 3 милиони евра. Кој всушност треба да ги заштити преспанските овоштари? Огорчени од игрите со земјоделската мака, тие им даваат поддршка на тутунарите во битката со откупот на тутунот и игрите во тобако бизнисот.